Добро, денеска имам една убава прилика тука во Шуто Оризари да се сретнеме со повеќе граѓани, со луѓе кои сакаат промени. Луѓе кои постојано зборуваат за урбан хаос во овие улички, каде што нема инфраструктурни проекти. Луѓе кои што сакаат да имаат подобра иднина, луѓе кои што сакаат да останат тука во Шуто Оризари, но сакаат да имаат подобар стандард. Разговаравме за нивните маки, за она што значи редовна социјална помош, а моментално не ја добиваат, она што најмногу треба да им се вети, а ВМРО-ДПМНЕ ќе им го вети, ќе го исполни, да имаат што повеќе вработување. Луѓе кои сакаат едноставно да живеат подобро и да бидат рамноправни со сите. Јас сум стварно благодарен што толку многу граѓани дојдоа денеска на овие средби да ни дадат поддршка. ВМРО-ДПМНЕ ќе остане партнер со сите овие граѓани, не само за изборите и после изборите. Бидејќи овие граѓани тука во Шуто Оризари заслужуваат повеќе проекти, заслужуваат повеќе улички, повеќе осветлување, заслужуваат вработеност, заслужуваат нови проекти од оние, од Агенцијата за вработување, каде што ВМРО-ДПМНЕ директно ќе ги понуди директно за ромите, за да можат што повеќе образовани луѓе тука да најдат своја работа. И тоа е многу важно, бидејќи кај ромите има многу добар образовен кадар и кој треба да остане тука и да помогне да ја води државата. Драго ми е што денеска исто така Министерството за внатрешни работи има акција која буквално значи стоп за било кој поткуп. Јас ја поздравувам навистина. Никој не смее да си игра со гласот на народот. Треба граѓаните да излезат тука во Шуто Оризари, и насекаде во Македонија, да си гласаат разум, да си гласаат за опцијата што ја сакаат, и тоа е добра кампања. Јас го поздравувам министерот и секоја чест за ваквите средби директно со граѓаните. Тоа значи дека е посветен, тоа значи дека сака да има фер демократски изборен процес. Впрочем, оваа влада е техничка токму за ова, за секој граѓанин да се чувствува комотно, да искочи да гласа. Затоа секој граѓанин може да пријави до Министерството за внатрешни работи да се спречи било каква манипулација за време на изборниот процес, но се разбира и дента на гласање. Затоа уште еднаш ги охрабрувам од Министерството за внатрешни работи да продолжат со оваа акција, и тоа е добро за граѓаните и фер за демократијата. Уште еднаш сакам лично да им се заблагодарам на сите граѓани во Шуто Оризари за добриот прием, за едно убаво добредојде. Се чувствуваме навистина убаво и ќе продолжиме секогаш да доаѓаме. Благодарам.